Ги ставаме овцеве во журкава, не мрдаат овцеве. Значи не мрдаат. А треба да Треба да влезат меѓу луѓе. Тоа беше 4,5, 5 сати ние само да ги мрднеме овцеве да тргнат према публика. На минус 3 степени. А они си стојат. Не, не ќетна. Тоа е, ме разбира. Се 20 души треба да се снима, ама еден од продуцентите, уште кога го читаше сценариото, ми викаше: „Само инсекти, вика, немаш во филмов.“ Вика, доди, вика, некои инсекти, вика, да покриеме све, вика, за да биде најкомплицирано што може, вика, ова не е доволно. А бе, на Санденс има некој што го купува филмот ова или више кај вас е продукција, се знаеше кој го финансира? Не е приватно. Сега допрво го продаваме. Процедурата е, прво треба да имаш агент за продажба, се вика тоа. Мислев дека е баксуз да имаш спремно, а било баксуз да немаш спремно, така. Првата награда беше таа специјална награда, креативна визија. И после добивме од публика награда, што е најбоља награда, да. Прв пат кога гледав лош филм. Тоа ми се деси сега, Кикбоксер, по грешка на чекување на телевизија. Човече, Жан-Клод Ван Дам е очобол. Ние на шо сме се палеле? Хорор филм. Друго време е било. Така, И така, уствари, некако почнуваш да правиш првата дистинкција, да сваќаш дека има и лошо. Кога гледаш добар филм, те вози едноставно. Нема, и тоа мене ми се дешава ден денеска. Ја кога гледам нешто што ми се свија, као да ми се гаси режисерот у мене. БК 15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.